Министра, дали е безбедно да ги дадам своите лични податоци на фирми кои што рекламираат и продаваат преку интернет? Да, зависи во кој случај и зависи кои категории на лични податоци. Кога оставаме лични податоци на интернет, важе правилото, ако звучи премногу добро за да е вистинито, не верувајте. Мора да има логика кои категории на податоци се побаруваат. Ако купуваме нешто преку интернет, може би ќе се побара нашето име и презиме и нашата адреса на која што би се испорачало доброто. И ништо повеќе од тоа. И при тоа оставањето на податоци секогаш треба да биде на така наречена безбедна комуникацијска врска, како не би биле податоците злопотребени. Се надворот, здравиот разум како категорија на податок што би го побарувала некоја компанија, е голема веројатност дека станува збор за измама. Од тука да го сумирам одговорот на прашањето, да, податоци е безбедно да се дават на интернет, но под одредени правила на игра.